Така е време за надневен ред, а на дневен ред вообичаено, веќе навикнавте, одиме со рубриката како сте задоволни од работата на вашиот градоначалник, каде што ни гостуваат првите луѓе на општините во Република Македонија. Ова утро ќе го посветиме на една општина која што брои близу 38.000 жители, или ако сакате конкретно според последните податоци 37.968 граѓани во ова општина. Една е од поголемите со над 60 километри квадратни површини, со 8 села и населби во рамките на истата општина. Општината Бутел е скопска општина во која што, реков, гравитираат доста граѓани, гравитира добар дел од стопанството, но како и секоја друга општина во Република Македонија се соочува со своји предизвици, проблеми, но и нови проекти. Како сте вие задоволни од работата на првиот човек и што се досега е сработено, а што допрва ќе се сработи, зборуваме со Дарко Костовски, кој што е градоначалник на општината. Добро утро и добре дојдовте. Добро утро и благодарам на поканата. Имаме што да зборуваме, веќе четврта година на крајот од мандатот есеновска сте на чело на општината, но да не биде дека само ние зборуваме, како и за сите останати наши гости на нашата Facebook фан страница Ја сакам Македонија, веќе е поставена темата на дневен ред со опција да можете да поставите конкретно прашање поврзано со некаква си ваша, да речам, инфраструктурен проблем, можеби прашање за проект кој што е во фаза или бил ветен, а не е остварен, или било што се разбира, ќе имаме тука и како што е Љубише најдобриот градоначалник, ќе имаме и најлошиот и така натаму, но да се задржиме на конкретни прашања за да можеме да ви одговориме на прашањата кои што ги имате. Претпоставам дека како и сите други градоначалници имате опција да граѓаните доаѓаат во општина ден да ви поставуваат прашања, но еве нека го искористат и медиумот како опција. Како се задоволни од тоа што досега од почетокот на вашиот мандат досега е направено во општина Бутел? Ако можам да си земам за право, мислам дека е една од општините кои што во Скопје не се толку во фокус на и не биле во фокус на градот, да кажеме. Да, тоа е вистина која што во минатото знаела и да ми запречи. Говорам во периодот пред да станам градоначалник, бидејќи не баш често се случува одредени работи кои што можеа да се пренесат на јавноста преку медиумите. Најчесто, но мислам дека во голема мера таа динамика ја променивме и мислам дека во последниве 3,5 години почнавме да стануваме препознатлива општина на територија на градот Скопје, по однос на тоа што всушност се случува и дека се поместуваат одредени работи во смисла на остварување на проекти. Во таа смисла мислам дека има исклучителен напредок и често знам да го користам тој термин дека општина Бутел се менува и мислам дека се менува и тоа е видливо со голо око. Прва асоциација пред да одиме со конкретните прашања на општина Бутел, ние дека за да може човек од градското централно подрачје да дојде кај вас треба да помине преку општина Чаир, каде што сообраќајно тоа е онака изгледа како што изгледа. За среќа веќе подолго време функционира онаа обиколница која што можете и преку обиколница Булевар Словенија, да. Да, и преку Булевар Словенија да дојдете во вашата општина. Ве прашувам пред да одиме на конкретните проекти, колку е важна соработката на општина Бутел прво со град Скопје, бидејќи нели градот Скопје и општините во град Скопје се посебно регулирани за разлика од другите општини, и колку е важна соработката со општините околува за да може да вие функционирате како што треба. Со градот Скопје можеби е најважната соработка по однос на тоа колку се испреплетени ингеренциите согласно законските прописи. Не би сакал сега да кажувам одреден конкретен став поврзан со соработката со градот Скопје, но ќе кажам дека не е на задоволително ниво. Ете, тој збор ќе го употребам. Највеќе по однос на одредените ингеренции кои што се на градот, а граѓаните во голема мера имаат чувство дека се ингеренција на општина Бутел, како например еве една од актуелните теми која што е навистина проблем, а тоа е собирање на сметот пред вратите.
Дури вчера доцна забележав дека после недела и пол за прв пат доаѓа камион на комунална хигиена да го собере сметот пред вратите на граѓаните. Имаше ужасни слики, дури фотографирав во текот на вчерашниот ден, бев спремен да ги објавам денес, но ете вчера помина. Значи, ова не го кажувам за да нападнам било кој, туку да апелирам да се подобри функционирањето во тој правец, бидејќи навистина станува збор за ужасни слики, особено онаму каде што има контейнери на главните улици, станува збор за слики кои што остануваат дури во меморија на луѓето за тоа колку лошо изгледа, и граѓаните многу често бараат одговор од општината, а не од онаму од каде што треба. А плаќаат према град Скопје, да, плаќаат према град Скопје. Видите, тоа е реален проблем и затоа сакам тука да искокнам со дополнително прашање, затоа што граѓаните не може да бидат полицајци па да сега нели која улица е на град Скопје, која улица е на општина Бутел, нити можат, нити знаат, нити треба да се бават со тоа. Колку реално не само на општина Бутел, гледаме ова со ѓубриво го има проблем во секоја општина. Голем проблем, да. И центар и аеродром, скопски проблем, да. Тоа е скопски проблем, не е општински, но граѓаните природно прво кај вас да реагираат, бидејќи вие сте им поблиску, да речеме градоначалникот на град Скопје и за медиумите далечна, а не за обичните луѓе во овој момент, зборам од моје лично искуство, така што тие кај вас нели звонат на врата условно кажано, бидејќи има проблем. Колку моменталното законско решение во суштина навистина прави проблем на општините. Гледам дел од општините, иако не се нивни обврски, претпоставам дека и Бутел тоа го прави во некои сектори, ги прават тие работи што не се нивна задолжение, за да нели да го купат тој раат и мир, за да можат да остваруваат и други проекти. Некој прави собствени комунални предпријатија, некој отвора предпријатија за паркинг надвор од град Скопје, за да може да биде раат во својата општина, а тоа не треба да го прави. Аце, имаме и ние свое јавно комунално предпријатие, се грижиме и ние за чистотата на улиците, но онаму каде што е наша ингеренција. Доколку општината вложи 1 денар средства во место каде што во ингеренција која што не е на општината, тогаш вие правите кривично дело. Да, сме реагирале поврзано со собирање на сметот и тоа беше наш јавно објавено, дури по цена на тоа да имаме одговорност пред законите, бидејќи во еден период, мислам дека повеќе од 2 месеци не беше собран сметот, тоа беше пред година дена, ми се чини, отприлика, каде што моравме самите да го исчистиме, бидејќи веќе имаше опасност да избие зараза. Мислам, до таа мера беше, деца се движат. Еден таков проблем, имаше смет на некои 3-40 метри од едно основно училиште, например, кај што има поставено град Скопје, поточно комунална хигиена, контейнери на територија на општина Бутел. Така да во таа смисла некогаш превземаме и ризик, се со цел да не настанат проблеми без никаква политика, нити па политички поен. Еве, во одредена мера можам да кажам и одредено позитивно искуство кое што го имав од пред 2 недели чинам, кога се излеа Маркова река. Ден потоа град Скопје почна конечно после 3,5 години да чисти реката Сера во местото каде што е нивна ингеренција, каде што е практично под ГУП. Јас во 2 дописа наназад последнава година барам од градот Скопје доколку они не можат да исчистат, барем да не ги префрлат ингеренциите со одлука на совет или било како да бидеме некако покриени за да можеме ние тоа да го направиме. А за тоа како ние сме ја чистеле реката, чисто ќе илустрирам еден пример, само што станав граничник во делот каде што не е под ГУП, каде што имам ингеренција, мислам дека вториот или третиот ден од мојот мандат ние почнавме да ја чистиме со една општествено одговорна фирма реката каде што не е под ГУП. Така да во таа смисла станува збор за одговорност према граѓаните, а не за било каква политика. Јас живеам во Бутел, се движам во Бутел, ми пречи исто како што им пречи на секој граѓанин, така да. Мене искрено ми пречи што е после во 21 век уште правиме муавет за чистење на речно корито, нешто да правиме муавет за облакодели, странски инвестиции во општините, смарт решенија и така натаму, ама за жал тоа е што е. Ќе го ставиме на страна град Скопје, на крајот денот имам избори, па ќе видиме како се задоволни граѓаните на градот. Додиме со општината, имам многу прашања, но морам да почнам со последната вест од вашата општина, тоа е демолирање на градинката која што практично е нова, уште не отворена, а срдисана вака народски да се докаде таа работа се најдоали исторителите, која беше побудата да се направи со тоа? Во текот на вчерашниот ден разговарав со одговорните луѓе во полициската станица Бутел. Истрагата е во тек, тоа што ме радува е дека има веќе осомничено лица кои што ја сквернавеа. Извете, лица или лица рековте? Лица, повеќе лица, станува збор за повеќе лица
Штетата уште не ни е дефинирана, но за многу кратко ќе имаме дефинирана штета и тоа јавно ќе биде објавено. Станува збор за нова детска градинка која што има уште неколку завршни елементи да се додадат во неа за да почне со работа и очекувам некаде здравје Боже некаде во септември месец кога ќе почне практично учебната година започне и детската градинка која што се наоѓа во Бутел 1. Ова се фотографии од демолирањето, така, кршени стакла, пишувано, хидранти, шкртано по зидовите. некој шабан се једи. На вистина станува збор за чин кој што посебно ги допра граѓаните на општина Бутел, бидејќи станува збор за градинка, онаму каде што треба да ги згрижиме нашите најмили, а и станува збор за градинка која што и како ќе ги релаксира оние листи на чекање, а пак со новата градинка која што е во фаза на градба и тоа е веќе во фаза на сериозна градба која што ја градиме во Бутел 2, веќе општина Бутел тоа што беше мисловна именка пред 3 години сега ќе стане реалност, тоа нема да има листи на чекање. Веќе со таа нова градинка ќе имаме 2 нови градинки за време на еден мандат. А колку е капацитетот на двете пака прилика, на двете вкупно околу 300 деца. Да, тоа е сериозна бројка. Тоа е практично тоа е бројката, некаде околу 100 дечиња се во моментов на листа на чекање. Со ние и со едната градинка веќе ќе имаме и со оваа во Бутел 1 веќе ќе имаме многу позитивна состојба, но со таа во Бутел 2 ќе биде целосно релаксирана ситуацијата можеби за 10 години пред нас. Така да го искористам овој момент да кажам дека за време од 4 години ќе бидат започнати и завршени едната во крајна фаза, едната целосно завршена 2 детски градинки на територија на општина Бутел, нешто што ни одблизо не било. Добро, со години не е правено, и за вакви проекти сакам да зборуваме, да. И се надевам дека ова што се случува во однос на оштетувањето на новата градинка да го истерате до крај, затоа што имаме лоши искуства. Добро. Да, се надевам на брза реакција и на лоцирање на кривците и секако соодветни санкции, па дури не знам во тој дел законот како е регулиран, дури јавно објавување на лицата кои што сториле овој чин, бидејќи станува збор за срамен чин од кој што сите треба во иднина да се срамат. Апсолутно, кај немаме градинки, кај не биле градени со години, кај сега да се оштетува. Да, затоа мислам тоа се пак пари на граѓаните на крајот од денот. Тоа е интересно. Јас така и напишав во Facebook статусот, таци, извини што те прекинав, што мора да бидат свесни и тие млади лица. Имам информации дека станува збор за млади лица уништуваат нешто што е градено со сопствените нивни пари, парите на нивните родители и така, но мораат таа свест веќе да почнат да ја добиваат, дека самите себе си уништуваат нешто. Добро. Ќе одиме кратко на мојот компјутер. Сакам да ви пофалам веб страницата на општина Бутел, бидејќи е доста вака транспарентна и има доста информации, подготвувајќи се за овој разговор, можев да видам дека буквално има се што е потребно на граѓаните за да бидат информирани, и вашите социјални мрежи, па гледајќи дел од овие информации кои што вие ги споделувате на вашиот официјален интернет портал на општина Бутел, сакам во неколку фази да го поделам разговоров. Прво, најавувате градежна офанзива во оваа речам последна 2025 година. Што се опфаќа таа градежна офанзива и што може да граѓаните конкретно во оваа година да очекуваат во општината? Покрај тоа што започнавме, она што го спомнав претходно, да го чистиме коритото, јас немав намера во тој дел каде што беше наша ингеренција коритото на река Серава само да биде исчистен, туку конечно да изградиме и убаво модерно корито и потоа и трим патека, и двете овие работи кои што ми беа замисла пред кампањата веќе се во завршна фаза и некаде на почетокот на летото ќе има конечно и свечено отварање на трим патеката и на коритото на реката Серава, проект кој што е нешто над 1 милион евра и кој што морам често го кажувам, ова но е проект кој што уште од кога бев дете беше најавувано од одредени тогаш повозрастни луѓе кои што се бавеа со политика, но сега ми е особено драго што овој проект го реализираме. Би сакал само да напоменам дека во оваа градежна офанзива ги најавив и проектите кои што ги аплициравме на огласот на владата на јавниот повик и за 2024 година. Тоа се, бидејќи сега и ги започнуваме тендерските постапки. А колку проекти ви беа одобрени, прифатени? Во првата фаза ни беа одобрени 10 проекти, а сега во втората фаза
До овој момент имаме 38 проекти, се надевам дека ќе бидат околу 40 вкупно проекти кои што ќе бидат одобрени, од кои неколку се навистина големи круцијални проекти. Па и со големи. Она што е важно, сакам да го напоменам, бидејќи започна веќе да се гради, тоа од 2024 започна пред некој ден да се гради нов, можеби најголемото барање на жителите на населба Радишани е тоа е парк, место каде што ќе можат да рекреираат. Така да започнавме нов парк над третиот влез во населбата Радишани, ќе се протега на 10.000 метри квадратни, од кои 6.000 метри квадратни ќе бидат зеленило, 4.000 метри квадратни патеки и места за рекреација и едно огромно, би рекол, мега детско игралиште. Навистина ми е вака мерак што овој проект започна да се гради, бидејќи беше навистина баран. Тоа го правите само од сопствени средства? Не, тоа беше на повикот на владата. Со владата и ви? Со владата, така ние изработивме. Но град Скопје нема никаква врска? Не. Нели бидејќи они вика мега паркови и титер. После првата година заврши град Скопје во територија на општина Бутел. Прекинуваме да видиме подинамично да има информација гледачи. Добро? Да, нема тоа не. По однос на поголемите проекти кои што се во завршна фаза и треба да ги аплицираме до крајот на овој месец, до крајот на месец април, нов плоштад на територија на општина Бутел, веднаш до велелепната црква Свети Јован и дом на култура на самиот плоштад. Станува збор за една сериозна инвестиција која што ќе биде близу 2 милиони евра, некаде околу 110-120 милиони денари. Тоа што ми е особено драго да го најаваме веќе во завршна фаза е нешто што исто така евентуално повеќе деценија, тоа е започнување конечно на нова поликлиника на територија на општина Бутел, нешто што Каде што е старата? Така е, каде што е старата амбуланта, кај бараките. Таму беше донесен детајлен урбанистички план, беше донесен во времето кога јас сум градоначалник и ќе биде изградена модерна поликлиника по сите модерни стандарди. Ќе започнеме некаде на средина на летото да ја градиме и се надевам дека за многу скоро ќе имаме еден квалитетен објект, како што заслужуваат практично бутелчани. Најавувам нов затворен базен во основното училиште Ацо Шопов во Радишани. Нешто што би сакал да биде тренд и да продолжи во останатите училишта, бидејќи како човек кој што доаѓа од спортот, сметам дека и текако значително би било да има можност барем еднаш или два пати неделно секој ученик од основно училиште да има час по физичко во еден затворен базен. Некако звучи можеби од оваа перспектива како чудно и како нешто што е невообичаено за нашите простори, но по однос на многу примери што ги имам видено од европски држави, мислам дека е реално и треба полека да целиме. Можеби не можеме да изградиме во секое училиште сега, но добро е да почнеме од некаде да изградиме затворен базен. Најавувам 3 нови спортско-рекреативни центри кои што ќе започнат за многу скоро да се градат, 2 нови целосни реконструкции на фасади на основно училиште Свети Климент Охридски и Петар Здравковски Пенко. Најавувам Тоа е Скопје Север. Скопје Северен, така е. Како таксист сум. Да, добра информација. Да, имам. Најавувам до крајот на мандатот, тоа е нели помалку од една година, 70 нови улици, асфалтирање и реконструкција, 70 нови улици, некаде околу 150 милиони денари ќе вложиме во, од кои 3-40 улици се навистина големи клучни сообраќајници, некои од нив во моментов се работат. Можем и да ги набројам, на територија низ цел Бутел се буквално. Станува збор за улици кои што не се чепнати 3-40 години од тогаш од како се направени, навистина беа во лоша состојба и мислам дека баш ќе биде еден ренесансен период поврзан со улиците и генерално со проектите. Така да тие се добро е да ги споменам и двата моста во населеното место Радишани, во село Радишани. Во моментов практично досега имавме мостови кои што не се изградени по никаков стандард, кои што се опасни, кои што постојат со децении, можеби над 30, 40, 50 години. Проектите се во завршна фаза и ќе поставиме конечно 2 нови мостови изведени согласно проект, согласно одредена статика која што во моментов ја нема. И во оваа прилика би сакал да искористам сосема на кратко тие 2 моста кои што ги најавувам, тоа е последниот долу во селото Радишани и другиот во горната зона на селото Радишани, знаат граѓаните за каде говорам, горниот е на улица 50, дека за многу скоро ќе бидат и
затворени официјално за поминување, ќе ги чекаме новите мостови, ќе почнат за скоро, а има од каде да се поминува и нема да биде тоа некаков голем проблем, и ги замолил за разбирање, бидејќи гледаме што се може да се случи, навистина е опасно да бидат оставени во промет, во сообраќај во овој момент. Ако може да заокружаме до она што го кажавте вие, две градинки, мегапарк Радишани, плоштад и дом за култура кај црквата Свети Јован, поликлиника Бутел, затворен базен Радишани, 3 спортски центри, фасада на училиштето и 70 улици кажавте. Сега, што од ова може да кажеме како ќе биде завршено до избори? Улиците во најголем дел завршени. Добро. Не би рекол 70, но близу 70 секако. Добро. Паркот секако завршен во текот на летото, кеот и патеката на река Серава секако завршени. Една градинка веќе е завршена. Едната градинка е завршена, ќе почне со работа во текот на месец септември. Другата градинка ќе биде скоро во Бутел 2 градинката, скоро во завршна фаза веќе при крајот на мандатот. Не сум сигурен, мислам дека нема да почне со работа, би требало некаде следната пролет, здраве Боже. Трите спортско-рекреативни центри секако завршени, фасадите две секако завршени до крајот на овој мандат. Плоштадот во некоја си квалитетна фаза на работа, да, не би бил тој завршен, бидејќи станува збор за навистина еден голем проект, и поликлиниката сигурен сум дека ќе биде започната во текот на летото. Тоа ќе биде проект кој што можеби ќе трае година и пол, две. Тој може и повеќе да трае. Да, но тоа што ми е мене важно е дека ќе започне конечно и нема да го оставиме за следниот. Да, имаше некои од прашањата што ќе се случи со поликлиниката додека се реновира, дали ќе работи, бидејќи тоа поголем подраже препоставува поликлиника. Да го одговорам тоа. Да, може. Да, веќе сум во комуникација со заменик министерот за социјална политика. Веќе се изнајдени просторни решенија во поранешниот стар дом на територија на општина Бутел. Станува збор за убава, квалитетна, тврда градба, каде што матичните лекари ќе можат да функционираат додека се гради новата поликлиника во многу подобри простории отколку што се во моментов во оние модуларни амбуланти. Да, станува збор за еден убав објект, дури на шала. Брат ми е матичен лекар во Бутел, знае да ми каже добро и таму да останеме во подобро него тука, да, така да тоа е така и но сепак граѓаните на општина Бутел заслужуваат модерна поликлиника како и што имаат веќе поголем дел од граѓаните на територија на градот Скопје. Тоа на што претходно го кажавте, ете Бутел често не бил во центарот на збиднувањата, како да биде кога немаме поликлиника на пример. За жал. Значи тоа е тоа. Костоси, колку имате годишен буџет во општината? Оперативен буџет имаме околу 3,5 милиони евро, од кои што скоро 1,5 милиони се одвојуваме, па и нешто помалце за капитални инвестиции. Навистина станува збор за многу мал буџет и во оваа прилика да не звучи, но ќе го кажам тоа директно, она што го направи владата. Знаете зошто ве прашувам? Затоа што вие велите ова све што го најавте, поликлиники, плоштади, мега. Значи една сакав да го поставам прашањето не дека многу ме интересира колку точно имате буџет во општината, туку за да кажам дека круцијални и капитални проекти и за било која нормална и здрава држава, поликлиника гради држава, не гради општина. Затоа сакав да потенцирам колку е важна помошта од централната власт на општини, како што и Бутел меѓу другите. Многу често го истакнувам ова, но сега баш вака би го потенцирал. Јас сум политиколог по вокација, имав и предмет локална самоуправа и точно знам што сум учел, што значи да бидеш градоначалник, а што начекав кога станав да бидам градоначалник. Празна каса, за волја на вистината и во многу долгови, сега веќе се исчистени, но не можев да седнам и визионерски да размислувам како општина Бутел има соодветен развој, бидејќи немаше финансии. Тоа што го направи премиерот лично, бидејќи тоа е негова идеја, а и владата секако на Република Македонија, е ренесансен период за општините. Овие средства, мислам, потегот кој што беше направен да бидат алоцирани средства во локалните самоуправи е навистина еден чекор кој што граѓаните со гол око ќе можат да го видат и ќе им го лесни животот. Еве, една од тие работи е поликлиниката. Како нема да го лесни животот една поликлиника, а и се останато друго што направи. Во таа смисла, колку да илустрирам да биде по-јасно за гледачите, ако имаш општина Бутел 1 милион до 1,5 милион евра годишен буџет за капитални инвестиции,
оваа година вкупно имаме околу 6,5 милиони евра заедно со средствата на од страна на владата. Значи плюс 5 милиони евра. Значи имате 5 буџета плюс во една година. Апсолутно. Веќе можете да седнете и навистина да размислувате за развој на вашата општина. Навистина работните обврски се зголемија исто толку што се зголеми буџетот. Ако сме работеле толку, се работиме 5 пати повеќе и по однос на времето и по однос на вработените во општина Бутел, кој што еве ќе користам прилика да им се заблагодарам навистина, бидејќи платата им е иста. Таа е платата, но навистина многу повеќе работат и многу мотивирано работат, што можеби во одредена мера им изненади како да чека да дојде ваков период каде што ќе можеме да изработиме нешто како што они самите велат, па добро на нашите деца ќе им кажем утре дека сме биле дел од одредени проекти кои што ќе значат многу на дел од тимот. Територија. Така. А како ви оди на платата на даноци? Солидно е генерално како на територија на градот Скопје имаме одредени проблеми, има и одредено покачување на подносно тоа што имам како информација на платата на данокот, но не е уште на тоа ниво на кое што треба да. Добре, еве уште еден предизвик ако веќе до крајот на мандатот. Тука ќе мора и со градот Скопје да има одредена соработка, бидејќи така се испреплетени ингеренциите по однос на наплата на данокот, но се надевам дека и да со некоја следна по-комуникативна, би рекол, администрација во градот Скопје. Да, администрација вие шетавте за рака, да ја оставиме настрана администрацијата на градот Скопје. Не бегаме од тоа. Така беше. Нашите гледачи, претежно гледачите, меѓу другото ве познаваат како покрај тоа што сте жител на Бутел и како човек кој што ја израдува не само популацијата во Бутел, туку цела Македонија со еден спорт кој што за многумина веројатно никој немаше појма и дека постои, уште помалку дека е олимписка дисциплина и прв пат кога гледавме таеквондо на Олимпијада, добро, бевме експерти, знаевме тоа е македонска спорт. Да, национален спорт да видиме селектори, но вие практично го воведовте спортот во Македонија и ни израдувавте со тој медал од никаде, бидејќи пред вас и пред вашиот ангажман и како клуб, а потоа и како селекција не знаевме за спортот. И неизбежно многу пати сме збореле за таеквондото со вас во утринската на сито, сега сте во функција на градоначалник, неизбежно е прашањето што правите како човек и како градоначалник на полето на спортот покрај таеквондото. Покрај таеквондото. Добро прашање ова. Генерално делот поврзан со спортот е вториот дел од мојот живот во оваа фаза, бидејќи некако градоначалничката функција узурпираше најголем дел од просторот на тоа што го имам како време. Вториот дел е боречки спорт. Еве, така би рекол, покрај таеквондото, јас сум љубител на вистина сум љубител на боречки спортови, бев и репрезентативец во еден друг боречки спорт, бев државен шампион во џудо и најголем дел од времето го поминувам поврзано со боречки спортови и по однос на лично за себе, за да можам да се изрелаксирам по однос на притисокот кој што се создава на истекот на работните обврски, но и по однос на тоа дека сакам навистина да пренесам на моите деца, на детето на брат ми да се занимаваат со една таква дисциплина, затоа што цврсто верувам дека пред се спортот, но би бил малку субјективен сега дека боречкиот спорт навистина носи посебни придобивки за развојот на едно човечко суштество. Така да генерално сум највеќе окупиран со спорт повторно, така да неизбежно е, затоа беше тешко прашањето покрај таеквондо со што, но генерално со тоа и секако поминување време со најблиските и со пријателите, колку е тоа можно во А колку општината вложува, да речем, во нови спортски игралишта, бидејќи сите знаеме ние, особено вие кои што се бавите со спорт, дека ние живееме во времења кога децата се постојано на интернет, по таблети, по паметни телефони, се помалку гледаме деца да спортува, а општествено одговорна општина се разбира дека мисли да направи спортски деца работно способни кои што ќе допринесат и за општината и за државата. Ке здосадам со зборот Ренесанса, трет пат мислам дека го употребувам, така природно ми доаѓа, но мислам дека на уште 2-3 пати барок да кажете заедно со Ренесанса и ќе се вратиме во некои други времења. Ама повелете. Да, има и позитивни работи од тие времиња некои. Ако ме прашувате мене многу, искрено. Сакав да споменам
навистина спортот доживеа една убава епизода за овие 3-3,5 години, бидејќи тоа е моја бранша. На почетокот најавивме два спортско пред изборите најавивме два спортско-рекреативни центри за време на мандатот, а до крајот на мандатот секое населено место ќе има десетина спортско-рекреативни центри. И ова го кажувам за да се надоврзам на вашата констатација која што кажавте децата да се почесто на телефон, на таблет и така натаму, на социјални мрежи. За препастувачки е тоа колку многу се користат овие спортско-рекреативни центри од децата, од најмладите, таму каде што ги градиме. Дури ќе кажеме една бројка, во еден период, минатата пролет, еден месец од кога што изградивме еден спортско-рекреативен центар, во ист момент на спортско-рекреативниот центар имаше 350 деца во еден ист момент. Тоа е во населеното место Радишани. И нема поголема сатисфакција од тоа да продолжите да работите на таа тема. Знаат многу региони да замерат добро, доста со тие спортско-рекреативни центри, но не, нашите деца се таму и се на многу безбедно место, што е многу важно. Тие се многу добро заградени, се безбедни и точно знаеме каде се нашите деца. Зошто одлучив да градиме во секое населено место спортско-рекреативен центар е заради тоа што многу пак деца од одредени населени места патуваа по километар, по два до други спортско-рекреативни центри и буквално кога ме сретнеа на улица ми викаат кога мислите да направите и кај нас. И токму заради тоа се одлучив секое населено место да добие еден спортско-рекреативен центар, а на тема на спортот само една работа би издвоил, покрај тоа што како и сите останати општини директно помагаме на спортските клубови финансиски на територија на општина Бутел, сме единствена општина на градот Скопје, една од ретките во Македонија кои што доделуваат и стипендии на спортистите. И оваа година ќе доделиме рекорден број на стипендии, мислам дека во текот на следната недела ќе биде доделувањето. Лани имавме 100 стипендисти спортисти, оваа година ќе имаме 250 спортски стипендисти на територија на општина Бутел. Навистина значат средствата кои што ќе ги дадеме, сигурен сум дека ќе им значат во нивниот спортски развој, но на што е најважно, би го кажал како спортист, како поранешен спортист, како актуелен тренер, многу е убаво кога ќе има внимание врз вас одредена државна институција, дека вие постоите и дека со одреден начин ќе ве помогне, чувството е безпрекорно и спортистите навистина се чувствуваат комотно. Добро, еден малце на интернет и на граѓаните, нова објава што ја ставив за вас дека сте гостин, впрочем тоа го правиме за сите градоначалници. Имате многу пофалби, критики, конкретни прашања нема, но има многу пофалби. Сега дал се луѓе од општината или не знам, ќе ви ги препратам, ќе ги видите. Ќе се вратиме на мене, има прашања во приватни пораки, а бидејќи се приватни пораки на Facebook, не би сакал да ги кажувам јавно, па ќе ги поставам како прашања. Да, може слободно. Да, конкретни прашања си добри, ама претпоставам дека луѓе не сакаат да знаат кои се бидејќи во приватни. Една гостување прашува дали во врска со пешачката патека покрај река Серава, дали ќе има пристап до неа од тротоарот, дали ќе има, пошто сега не гледа дека има некој пристап, дали треба се да одиме до просекот или пресекот кај мостот или откако после требата ќе газиме преку неа. Секако дека ќе има неколку пристапни мини патеки од тротоарот до нека се стрпат, се уште не е во завршна фаза, да, секако дека ќе има пристап од секаде, подолж на целата патека, да нема дилема. Добро, прашање од господин од Премнина, не знам дали вие да давате, за пензионирани наставници од основни училишта не било исплатено од јануари. Има врска тоа со општината? Има врска со општината и се исплаќа, имаме мислам дека 50 лица кои што баш во одреден краток период се собра многу луѓе за Премнина и согласно тоа што го имаме одвоено како буџет во општина Бутел ги исплаќаме сите средства. Апелирам до мало трпение, бидејќи ќе имаме одреден ребаланс за многу кратко, за да можеме да ги и доисплатиме останатите средства, така да за многу кратко ќе бидат исплатени сите опремнини. Добро, значи сега да кажете дека општината дава опремнини. Така е, да. Тоа е ваша иницијатива или не, тоа е согласно закон. Бидејќи не сум упатен, еве ќе научам нешто. Да, малце е нелогично, но е така. Мал стварно ми нелогично за наставникот Премнина. Точно, но е така и ние мораме да го почитуваме и тука нема. И тоа ви влага во редовен буџет секоја година. Така е, да. Добро. Така е, да. И овој пат немавме, бидејќи не очекувавме бројката, тоа е мал наш пропуст, не знаевме колкава бројка. Дека има зголемување на бројката на луѓе. Секторот за образование, проточно делението има информација, но ете не ја доставил соодветно на време, но не е страшно. Во прашање месец, два, каде што ќе биде. Еве фаќаме врски преку телевизија да убрзат.
Добро. Ако може. Добро. И има господин еден прашање за некои деца во родишени, моментално канализација по ниви дворови пуштена, дали нешто се работи или само Не знам е за каде, дали имам конкретно. Па нема, пишува до градоначалникот за некој дали е во ред наши деца во родишени да газат канализација што е пуштена по ниви Родишени дворови. е генерално покриено со канализација. Ако може конкретно да пишат за Може, и каде ќе му станува одговориме збор, ние, за да не ја- одговориме. Баш. И нема проблем, јас сум тук. Мислам, Радишани е буквално има одредени места каде што има мал проблем, каде што има заедно фекална и атмосферска канализација, тоа ќе го решаваме за многу скоро, но дека има ваков проблем не сум запознат. Добро, може и конкретно да пишат и на нашата Facebook кај мене страница, директно, кај вас. слободно, ќе биде одговорено Може. за брзо. Имаме на навика кој ќе дојде градоначалник, гледам што ветува во рамките на предизборната кампања, отворив некои ваши видеа од предизборните ветувања. Најмногу зборувавте, односно го афирмиравте ставот против изградба на згради. По мене тоа многу популистички, не гледам зашто не би се правеле згради во општината, но добро, таков терк фативте. Небитно што е со тоа ветување, има ли нови згради, нема нови згради, се внимава ли како се гради? Аце, може би изгледа популистички, но тоа е барање на Ако има граѓаните. потреба да се градат зграда, што би се Барање на граѓаните на општина Бутел да се задржи мирниот начин на живот. Верувајте дека секојдневно, ама буквално секојдневно добивам повици, добивам информации дека има повици до мене, пример, жители на општина Чаир кои што сакаат да си купат плац на територија на општина Бутел, да си изградат куќа и да избегаат од тоа лудило кое што се случува таму по однос на градбите на висококатници и така натаму. Јас не би сакал тој начин на живот да се пренесе на територија на општина Бутел и откако сум градоначалник, веројатно сум единствениот на територија на град Скопје, немам одобрено ниту една маркица за зграда, нити па на крај памет ми е да донесам некаков нов урбанистички план кој што ќе има А2 поточно згради и она што е исто така интересно во фаза и на бришење на неколку на десетина маркици на згради кои што се поставени на едно место каде што пред избори ветив дека ќе бидат избришени и пред изборите ќе бидат избришени. Дури и гледав имаше некои неуместни напади пред неколку недели дека сепак градоначалникот на Бутел гради згради, колку станови ќе има тоа и така натаму. Не сакам да демантирам дека нема издадено ниту една маркица, нити додека сум јас градоначалник до крај на овој мандат ќе има издадено маркица за зграда. Знам дека е тоа отежнувачки поднос на комуналиите кои што треба да легнат и така натаму. Но колку е важно да бидете политичари, да носите собствени одлуки, толку во одреден период е важно и да ја слушате, да го слушате народот и неговиот став и во оваа смисла мислам дека заедно чекориме со мислите на народот, а тоа што го ветив пред избори морам и да го остварам. Ова беше предизборно ветување како и секое друго. Имаме една минута, втор мандат дали сакате, очекувам, мислам следен мандат дали сакате очекувате за да Со Господ напред сметам дека се доволни 2 мандати за да завршат сите овие процеси кои што се започнати и ете така да се заокружи некако 8 годишно мако трпно работење и општина Бутел конечно да биде модерен дел од градот Скопје. Да, очекувам нов мандат, секако органите на партијата тоа ќе го одлучат и верувам во нова победа уште во првиот круг. И за крај прашањето последно кој што ќе го поставуваме до сите градоначалници, ако Јован и јас треба да дојдеме во Бутел, на кои 3 места би не однеле да не ги покажете и каде би не седнале да каснеме нешто бидејќи ние сме по едењето. Можам да споменам и локации Да, може, за може. Секако Само најнапред кратко. во велелепните манастири кои што датираат од средниот век во Љубанци и Љубоден, двата се викаат Свети Никола, ако не сте ги посетиле, Сум бил во двата. Да, станува збор за места кои што се многу убави, тоа е едната локација. Втората локација би била во населбата Радишани, во места каде што јас би сакал да ве прошетам лично, од кога ќе дојдете ќе видите, станува збор за можеби еден од најубавите погледи према градот Скопје. А третото беше, мислам, за каде би каснале, па и да нека биде во рибникот Квин, кој што се наоѓа над селото Љубанци. Станува збор за природа која што ретко може да се забележи на територија на град Скопје. Јас ви благодарам за гостувањето, кажавте доста проекти, граѓаните веројатно ќе ве држат да збор да ги реализирате до крај. На крајот од денот барем поголемен дел од жителите на град Скопје сакале не сакале ќе дојдат на крајот од животот во вашата општина Бутел. Ви благодарам за гостувањето и се гледаме повторно. Благодарам многу за приликата и посакувам убав ден. Ви благодарам.